Турската компанија Џебари Холдинг ќе го гради Сончев град, на падините на Водно. За 5 години треба да се изгради елитна населба со трговски центри, болници, викенд куќи и згради. За земјиштето треба да платат 1,8 милиони евра. Турската градежна компанија Џебари Холдинг ќе го гради Сончев град. Компанијата денеска беше единствената која достави понуда на лицитацијата на општината Сопиште за земјиштето на кое треба да се гради стамбено-деловен комплекс. Локацијата на јужните падини од Водно се протега на речиси 85 хектари. Се нудеше со почетна цена од 120 денари, а Џебари Холдинг понудиле 132. Со тоа земјиштето се продава за 1 милион 800 илјади евра, кои турските градежници треба да ги уплатат за 15 дена. Од општината очекуваат дека до средината на јануари ќе се потпише договор, пошто фирмата има рок од 6 месеци да достави проект за да добие градежна дозвола. Она што го кажува во минатите месеци овдека, дека ќе се направи една луксузна населба, каде што во регионов можеби ќе биде најдобрите урбанистички такви населби од ваков тип на градба. Значи, сепак теренот не е како што е доле, да речеме, во рамниот дел, но сепак ова е брдо, каде што тој план вели дека ќе биде еден од најдобрите планови или градби на Балканот. Локалната самоуправа очекува населбата да има најмалку 100 куќи, неколку стамбени згради и други објекти за јавни институции, трговски центар, бензински пумпи, училишта и објекти за рекреација. Џебари Холдинг е компанијата која ги гради четирите висококатници во скопската населба Аеродром. На компанија